Ректоре, објавен е конкурсот за упис на студенти на Универзитетот Гоце Делчев во прва година академска 2017-2018. Што предвидува, има ли нови студиски програми, подготвени ли сме за уписите? Да, конкурсот за упис на нови студенти во учебна за 2017-2018 на Универзитетот Гоце Делчев во Штип е објавен. И тој во многу не се разликува од минатата година. Значи, горе-долу тоа е истиот конкурс. Со тоа што сите програми се акредитирани оваа година и сите програми се за прв циклус на студии зборувам, 4 годишни студии со исклучок на оние студиски програми кои припаѓаат во делот на медицината кои подолго траат. Генерално гледано универзитетот како и досега функционира во 4-те наставни центри кои се наоѓаат во Струмица, Скопје, Кавадарц и Прилеп и централата на универзитетот во Штип со сите студиски програми кои се во рамки на сите факултети во Штип. Исто така функционираат и дисперзираните факултети во Виница, во Пробиштип, во Радовиш и во Гевгелија. Така да мислам дека ова поставеност на универзитетот која што веќе се промовира неколку десетина години и понатаму обстојува, се надевам дека во иднината во која доаѓа некои трансформации во рамките на структурата негова ќе бидат. Меѓутоа, како ќе доаѓа време, така ќе ги решаваме и проблемите во рамките на студирањето на УГД. Јас само можам да кажам дека има доволен број на места за запишување на нашите идни студенти и ги поканувам да дојдат да се запишат на универзитетот. Токму тоа е она што како професор кој што е долги години во Штип, уште пред основањето на универзитетот Гоце Делчев, сега од позиција на ректор, кој ќе ве праша некој што е она што би го препорачале и зошто би го препорачале УГД, што ќе му кажете? Она што го кажувам постојано дека УГД е добро место за студирање, УГД е добар универзитет, во рамките на рангирањето на државните универзитети во Република Македонија е второранген универзитет, одма после универзитетот во Скопје, Свети Кирил и Методи во Скопје и мислам дека е и град Штип е доволно добро место за студирање и исто така и нашите наставни центри кои се наоѓаат во градовите што ги споменав во Струмица, во Скопје, во Прилеп и во Кавадарц се добро опремени и по ништо не се разликуваат она што значи студирање во Штип. Реков, јас би ги покинал студентите да дојдат да студираат на Штип, да го изберат Университет Гоце Делчев како место на кое ќе е градат својата иднина во делот на едукацијата и во делот на образованието. Меѓутоа, во секој случај, ќе кажам дека имате слобода и на избор да студираат било каде што сакаат. Така да ние ги чекаме оние студенти кои ќе не одберат нас и мислам дека нема да загрешат со тоа што ќе студираат на овој универзитет и мислам ќе добијат прави вредности од поглед на знаењето и она што им е потребно за иднината во животот. Многу од нив ќе отидат и надвор да студираат во секој случај, меѓутоа не е добро да голем дел од тие добри студенти останат и кај нас, бидејќи реков немам јас поделено мислење во тоа дека иднината на граѓаните може да ја градат оние најдобрите кои се наоѓаат на универзитетите и мислам дека да е добро да тие останат и студираат на нашите универзитети со се со цел да покажат едно ново видување, ново знаење, едно ново време за сите граѓани во Република Македонија. Во смисла на оно што е ново време, предноста на универзитетот, јако млад, 10 години, е отвореността голема на која што постојано инсистирате и електронското студирање. Дали овде одиме уште понапред? Да, универзитетот мора да биде отворена структура и мора да биде транспарентен и јавен во секој негов поглед. Алатките кои се наоѓаат во делот на информатички технологии на УГД се приоритети тие како такви и понатаму ќе бидат составен дел на програми за студирање на УГД и во делот на сервисите кои последат за студентите и мислам дека УГД е препознатлив баш по тие свои сервиси како што е електронскиот индекс, како што е електронското учење, оние да кажеме платформи кои постојат на сите модерни универзитети во светот. Благодарам. Благодарам.